Во Ресен интензивно се гради нова водоводна мрежа, односно се врши целосна замена на старите азбесни водоводни цевки со нови полиетиленски. Реализацијата на овој проект е од огромно значење за жителите, затоа што после шест децении ќе се обезбеди здрава, чиста и квалитетна вода за пиење, но истовремено и ќе се надмине проблемот со честите дефекти на застарената водоводна мрежа, како и огромните губитоци на вода присутни во изминатиот период. И лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски при последната посета во Преспанскиот регион истакна дека станува збор за проект кој е од капитално значење за општината, кој е важен за здравјето на луѓето и со кој нема да има повеќе губитоци на вода. Со замената која што е во тек, ќе се оневозможи губитоци и од тој поглед ќе има заштеди сериозни и јавното претпријатие и општината, но и граѓаните. Се на се, овој проект кој што беше околу 614.000 евра вреден, 13 километри низ Ресен водоводни цевки, треба да се заврши во наредните месец-два. Веќе 4 километри водоводни цевки кои што се заменети се пуштени во употреба, во смисла има проток на вода. Други четири сега ќе се завршат за околу една недела, и тоа е првата фаза, и потоа втората фаза уште 5 километри во текот на летниот период исто така ќе бидат завршени. Голема работа за Ресен, нешто што долго ресенчани го бара, нешто што долго го очекуваа, нешто за што долго апелира и во минатото многу поранешни влади или градоначалници им го ветуваа, но конечно оваа влада и овој градоначалник успеавме да ја завршиме оваа работа и да се погрижиме за здравјето пред се на граѓаните на Ресен. Проектот за целосна реконструкција на градскиот водовод во Ресен е во вредност од околу 614.000 евра. Финансиски средства обезбедени од Европската инвестициска банка, Владата на Република Македонија, проектите на UNDP, како и од Општина Ресен.